Да, мене апсолутно секогаш убаво ме раздвижува оваа музика која што ја имаме на јавната шпица. Се надевам дека истото дејствие го има и на вас. Добро вечер, почитувани гледачи, и добре дојдовте во најновото издание, односно во најновата епизода на Фидбек со Елена, односно со мене. Се надевам дека и денеска ќе уживаме еден час со добра музика. Сигурна сум дека ќе имаме добри гостинки, дека ќе имаме одлична тема на разговор и дека ќе се опуштиме едноставно и ќе уживаме во следниот еден час. Тоа што вие треба да го запамтите е дека секоја сабота во 19:15 часот треба да сте на фреквенцијата на Телма телевизија, бидејќи почнува Фидбек. Останете со нас. Јас ви кажав нешто, денеска ми тргна со музиката и така некако убаво си заџускав од самиот старт. Верувам дека такво расположение ќе ме држи до крајот на емисијата. Инаку веќе ги погледнавте фотографиите за мојата прва вечерашна гостинка. Станува збор за Добрила Грашевска, без В, бидејќи ние прилепчанка. Тоа беше многу битно да се напомене. Инаку што да кажам, се радувам секогаш кога имам успешни жени овде во студиото. Се радувам кога имам дами, кога имам жени кои што знаат што прават во животот и што постигнуваат во животот, кога се можеби малку поинакви од она кое што го перципираме, што треба да значи и како треба да значи една жена, го кажувам тоа во најпозитивната смисла на зборот. Зошто тоа така го размислувам и зошто тоа така го кажувам, ќе си поразговараме со Добрила и ќе го разјасниме. Добрила, повели. Еве вака благодарам. Оддалеку, бидејќи масава не е многу широка. Добрила, добро ни дојде. Добро ве најдов и јас сега пред една секунда овде бев надерана, мислам, солзи ми дојдеа на очите од твоето представување, затоа што прв пат некој да ме представи мене, а и мојата сега нели пријателка која допрва нели ќе гостува на тој начин, дека ние сме поинакви, но дека сме во вистинската насока. Апсолутно. Апсолутно се сложувам со тоа и навистина го мислам тоа. Бидејќи правите нешто кое што би рекла е за мене амбасадорство и на Македонија и на македонската музика, и на тоа што е етникум некој наш, и на тоа што е нашето битисување, и тоа навистина многу ми се допаѓа. И во таа насока го кажав, тоа сте ми необични жени во смисла на, повторно ќе кажам, најпозитивната смисла на зборот. Но, сега ќе се задржиме на оној малку по-неофицијален разговор, каде што во запознаваме од едно малку поразлично светло. Па би сакала да те прашам вака, зошто портокалова боја на коса? Зошто изборот е тој? Па, прво, се на нас треба да упатува на нешто друго. Односно, ниту еден избор, макар кога човек е доволно зрел, да може да донесе некаква одлука, ниту еден избор не треба да биде случаен. Јас обично вака имам по-голема енергија, на повисока некоја вибрација, функционирам, малку поинаку размислувам, малку да речам, по-жешко, гневно. Во смисла на многобројни мисли имам во главата, така што главата требаше да се заокружи со таа боја. И дури еднаш во едно интервју... Fire, тоа е да не си никој огнен знак. Не сум, баш сум онака приземен бик во хороскоп. Добро. Меѓутоа имам такви моменти, во едно интервју една твоја колешка ми вика, па знаеш што, јас мислам дека за оваа боја треба да бидеш малку храбар. Да ја носиш, затоа и да прашам. Затоа што е впечатлива, ама јас некако сум... Ти прилега. Ти прилега, јас така те знам, така те познавам и ти прилега дефинитивно. Да, ти благодарам. Прилепи ли Скопје? И зошто? Прилеп поради сите мои основи, корени, моите најблиски и роднини пријатели,
поради духот и шармот на тој град и поради сите насмевки кои го предизвикува само една прошетка низ Прилепската чаршија. И тоа е нешто од кое што јас ниту се срамам, ниту пак можам да се одделам, да се одделам од него. Јас сум Прилеп и секаде го носам со себе си. А Скопје, поради мојот ангажман, поради мојата можност да се изразам онака како што да го изразам она што го носам во себе си. Жива свирка или снимање на видеоспот? Жива свирка. Да не прашавај, жива свирка готово. Жива свирка во клуб. И тоа во клуб? Да, во клуб. Тогаш, да, се намитнува прашањето жива свирка или концерт, еве да речеме, кој што е во поголема сала, иако и тоа е жива свирка. Да. Меѓутоа нешто по-масовно или нешто по-суптилно и камерно, да речеме? Го имам искуството и на едното и на другото. Меѓутоа, оној однос кој ти го воспоставуваш со публиката која е блиску до тебе, тоа значи дека ти стануваш буквално едно со публиката. Ти кога луѓето се блиску, дури имаш комуникација и на вербално и на емотивно ниво со публиката. И тоа е нешто кое не може да се доживува, така е. Меѓутоа, другите така наречени покамерни, односно концерти во големи концертни сали, пак носат нешто друго. Таму можеш да го покажеш сопствениот талент и можеш да создадеш атмосфера преполна со емоции. Так. А во клубските свирки има малку повеќе, барем кај нас во Македонија, малку повеќе зборување, така што не може буквално секој тон да биде чуен, забележан и така натам. Но ете, кога морам да бирам, тоа го бирам. Добро. Омилен концерт? Мој? Не. На кој што си присуствувала? Омилен концерт на кој сум присуствувала, еве можам да го издвојам од претходната година. Бев на In Music фестивал во Загреб и The National и Viagra Boys. Најс. Омилен бенд? Македонски или светски? Било каков. Оставам на тебе. Еве, ако е светски бенд, тогаш повторно во моментов ќе ги кажам The National, а македонски тогаш ќе кажам Lufthansa и Vagina Corporation. Добро. Омилен дел од денот? Сите делови ми се омилени. Да? Нема утро ноќна птица си или утрински човек? Постојана птица. Мислам, косата тоа го кажува. Да, добро, готово, тоа го абсолвиравме. Може би последното прашање, што е тоа што те прави среќна, што е тоа што те прави тажна? Среќна ме прави кога сум во спокој со себе си и кога сум во друштво со луѓе на кои што јас им предизвикувам и тие мене ми возвраќаат со насмевки. Тажно ми е кога ме напуштаат луѓе што ги сакам. Ти благодарам. Се гледаме. Ти благодарам јас тебе. Ете, вие ги видовте и фотографиите за мојата втора вечерашна гостинка. Повторно ќе кажам, се радувам кога имам жени гостинки, заради тоа што и јас како жена верувам дека моќта лежи во жените и во тоа што тие го работат. И Елена и Добрила, повторно ќе кажам, го прават тоа на најдобар можен начин и токму затоа сакам да ги имам вечерва овде, за да си поразговараме на тоа што тие го работат како нивна професија. Елена Христова од Баклава ја повикувам овде до мене. Елена, повели. Одалеко. Три пати. Три пати. Така, да не личи. Ја дури вака со ногата. Јас требаше, планирав, ама ете, ништо. Како си ми? Супер, како си ти? Добро, драго ми е што си во фидбек. Се договаравме веќе подолго време, меѓутоа ве начекав
и ве донесов овде? Па ми се допаѓа друштвото, ми се допаѓа атмосферата, сакам да бидам во друштво на убави жени и како што кажа реализирани и паметни жени кои што имаат и мислам дека што да кажете и мислам дека треба се поддржуваме и Апсолутно. да ни се слушне гласот. Апсолутно се служувам. Тоа е неопходно. Верувам дека е тоа така и верувам дека и публиката го препознава тоа и на вашите настапи, со вашите изведби и секаде. Иленка, што е тоа што би одбрала како тип на музика што би го слушала дома сама? Дали слушаш музика каква што изведуваш или сепак станува збор за друг тип? Слушам се и се што мојот опус репертоар на она што може да се најде и што можам да слушам е огромен, онака. Зависи за што сум расположена, особено обично сакам или да ми е тивко, да нема музика, да се мислам да посамувам малку, да поседам во тишина. Понекога сакам да слушам нешто што мене ме засега од world music или традиционалната сцена, меѓутоа широк ми е спектарот, сакам да видам што се случува ново, сакам да откривам нови работи, многу повеќе отколку да се навраќам на некоја нели, кога стара музика. Меѓутоа сакам и доста така динамична музика, да речеме сакам индастријал, сакам dark wave и таква музика и уживам тоа и таа музика ме држи онака да можам да сработам повеќе, да бидам поактивна. Поенергична, така. Многу сакам да танцувам. И зависно, не знам, секакви жанрови може да ме инспирираат. Можам да пуштам R&B, хип-хоп, можам да пуштам не знам што, можам да се изнаплакам на некоја песна и така што е многу широко. Такви сме ние жените обично знаеме да бидеме емотивен ролер коустер некогаш и некогаш и мејнстрим онака песни со кои што сме растели, популарната музика што е се. Убава музика е убава музика, без разлика на жанрот на во кој што припаѓа. Ако станува збор за добра и квалитетна музика, тоа е тоа. Кажи ми, кога би требала да одбереш, што повеќе би одбрала, процесот на работа, можеби, додека ја работиш, нумерата, песната и слично, или самиот производ на крај? Па, процесот на работа е како едно раѓање, како пораѓање. Тоа е многу, од една страна, за мене барем, како еден перфекциониста, возбудлив процес, во смисла се нурнуваш онака како мало дете, кога си игра со една играчка, меѓутоа понекогаш и претерано, онака забораваш да јадеш, да било што онака основни работи се внесуваш, бидејќи сакаш тоа да биде најубаво можно што треба да биде. И тука малце некогаш ги поминува границите на она што е доволно, малце како не знам како еве пошто сум јас вага, онака барам рамнотежата да не се дадам целосно на тоа. Меѓутоа е неизбежно да се дадеш некако, мислам дека е тоа. Го обожавам процесот на пораѓање. Така. Инаку, после, нормално, кога го имаш веќе производот, тука постои на другата, каков ќе биде фидбекот од публиката, дали ќе бидеш препознаена, како ќе се чувствуваш ти во свет, кој е најдобриот начин да се презентира тоа. И тоа исто така може да има некоја по-overwhelming ситуација, меѓутоа е Ако треба да се одбере, сепак процесот на работа е тој што. Плодовите ги береме. Не, ги уживам и двата. Секако кога сум на сцена и кога споделувам со публиката и кога е тоа веќе готово и можам да се опуштам и да бидам пеперутка која што ќе летка на тоа што го направила, тоа е исто прекрасно. Не би можела да. Не може да се одвои, се сложувам. Ајде, твој омилен изведувач или изведувачка можеби? Исто така, од истата причина што ја кажав претходно е тешко, меѓутоа еве не знам, ги сакам сите оние традиционални пејачи од кои што сум учела. Тоа не се изведувачи во модерно време, меѓутоа секој оној човек кој што ми испеал песна по светот, например, кога патувам, обично ги терам луѓето да ми испеат песна, тоа ми е подарокот, или јас им пеам. Тие се моите омилени пејачи. Вака еве за концерт, слушнав ја праша Добрила, кога ќе кажеш омилен пејач, секако ми е концертот на Дейвид Боуи, онака 97 на Пепси Зигет, беше нереално, онака беше бел ангел. Можам да замислам, да. Од
луѓе кои што сум ги запознала, сега пошто е актуелна смртта на Дејвид Линч и Твин Пикс и темата Фолинг, пеачката на темата Џулија, имав можност да ја запознам во Истанбул на еден концерт на кој што го имаше она во една многу непосредна атмосфера. И ми беше прекрасно да ја гледам како изведува со целата незина театралност, не само емотивно, значи тоа движења, да, можем да прекрасно замислам. кога еден пејач е комплетно во својата суштина, значи во се она што го носи како пакет на искуство, меѓутоа и во онаа искреност, бидејќи сметам дека музиката не е само техника и техниката не е доволна за да пренесе нешто. Така што сега тоа ми текне во моментот. И кажи ми, бидејќи е сабота навечер, твоја омилена саботна вечер. Дали е тоа со пуканки пред телевизор, дали е излегување со пријателки, дали е... Секогаш кога имам можност за некоја луда журка, тоа би ми било некоја идеална сабота, меѓутоа многу ретко ми се случува тоа. Не знам дали многу ретко има. Сакам журка од типот на филмовите на Сорентино. Ете, како што се... Би сакала така журка кај што може да се танцува, буквално каде што може да размениш убава енергија. Секако ги сакам и друштво со пријатели кои што не сум ги видела долго време, меѓутоа најмногу уживам можеби во домашна атмосфера, во некој себе преиспитување со себе, во друштво на мојот мачор, во друштво на или убав филм или убава книга, во кој што можам буквално да потонам и да... Тоа ми се чини најубава верзија на саботна вечер, вака најтипична кога сум во Скопје. Супер, се гледаме. Како го микса. Вида, значи влезот со музикава топ. Рече дека денеска конечно ќе пушташ мој тип на музика. Што значи тоа? Колешката ми се жалеше, не сум пуштал електронска музика, па реков ајде да испуштувам. Се нешто на ретро ме мавна, ретро музика. Не знам ова, не знам тоа, мора викам чекај да си побарам ја, па твоја далеќе ми денеска кефот. Супер. Нима да должиме многу, имаме прекрасни гостинки, мисли, прашања за нив. Готово. И се гледаме. Се гледаме. Чекај да си го зејам и тефтирчево со мене и да си седнам до моите гостинки. Прво да ве прашам дали сте си убаво... Дали сме убави? Во тефтирчево само петки ќе ставаш, Во не знам тефтирчево само петки ставам, јас... За која полугодие, како малце така ме фати како дневник. Да, нели? Црвено дека. Црвено ми асоцира на дневник. Ке поминеме скроз одлични осеќам, нели? Не се сумневам. Веќе ја добивте првата петка, да ни речам 5+, ајде да видиме натаму како ќе биде. За почеток, неопходното прашање е како и од кога и Добрила и Елена почна да се занимаваат со музика и како реално дојде до моментот дека сакате да се занимавате со овој тип на музика, со оглед на тоа дека, повторно ќе кажам, малку поспецифична, дека можеби не everyone's cup of tea, што би рекле англичаните, меѓутоа е сепак многу слушлива и специфична музика. Ајде од започетоците. Повели. Па, види, зошто овој тип музика? Можеби е тоа присудното прашање за мене. Затоа што ова е музика, ова е нашата музика. Ова е музиката која што на некој начин го оформила нашето естетско чувство и преку неа сме ги поминале и детските и адолесцентските години. И ако се разбира, тука имало и големо и силно влијание од други видови музика. Меѓутоа, ова е некако најмое. Овдека можам најубаво да пливам, како, например, кога пливам во Охридското езеро. Да, некако така. И бидејќи тој е израз со кој што јас сум најблиска, јас се имам така сродено. Иако не бегам од ниту еден друг жанр музички, ниту поинаков музички израз, но тоа е тоа. Инаку, јас од секојаш сум била дел од, мислам, музиката е дел од мене, со тоа
Меѓутоа, некако, јас мислам дека јас себе си доцна се открив. Односно, може би мојата самодоверба дојде во некое известно време, не да почнам, не знам, на 20 години да се занимавам, но среќна сум поради тоа што малку, не знам, на 30 години почнав да пеам, заради тоа што токму тогаш можев да направам вистинска разлика меѓу она што е добро и она што не е многу добро. И тоа мене генерално ме означува како човек кој, знам според себе да одберам некоја музика која мене најмногу ми одговара. Обично годините се секогаш, би рекла, само бројка, барем кога станува збор за пасија, кога станува збор за страсти, кога станува збор за нешто што сакаме да го работиме. Без разлика дали тоа се почнува на 15 години или се почнува на 30-35 години, комплетно неважно. Елена, кај тебе како започна целата приказна? Сосема обратно од низината приказна. Јас мислам од мала, татко ми свираше гитара, комшијата свираше армоника, јас бев во ниже музичко виолина. Нон-стоп се пееше, нон-стоп, мислам, светот го осознавав преку пеење, во смисла јадеш, пиеш, спиеш и пееш. Песна да беше присутна секаде. Никогаш не сум мислела дека тоа ќе ми биде професија и тоа ќе живеам веќе 25 години, мислам професионално, но секогаш беше нешто успато, повеќе како терапевски, како да се чувствуваш во ред со себе. Тоа сега со денешен јазик кога го гледам, тоа ме регулираше и емотивно и секако ме поврзуваше сама со себе пред се. Од дете почнав со виолина, па одев во некои хорови, можам да извојам Запров хорот, Невена Кочовска, која што одигра една главна улога во тоа да продолжам да пеам, бидејќи имав лош професор по виолина, мислам лош како педагог, во смисла не се чувствував добро во тој притисок кој што го правеше. Еден од притисоците е дека ни забрани да пееме и да танцуваме. И Невена Кочовска ми беше во основна школа кога се преселив во Лазо Трповски. Ми беше учителка таму и одев на хор и она каже како не ти дозволува учителката по виолина да и се јави или дојде, не се сеќавам се јавка. Многу беше одамна за да ја искара и за да јас продолжам да пеам. И тука некако како една не знам, каписла беше да јас некако секогаш ми било оптеретување кога нешто морам, оној образовен систем, вака треба, ова треба да го заслужиш, па ти шо мислиш дека ќе правиш тоа без да поминеш низ тоа и тоа и тоа? Не, во ситуацијава беше сосема обратно. Ова беше природна фаза. Сосема спонтано и природно. Да, после тоа се случува различни хорови, мислам и дур учев и дур студирав. Одењето на хор беше најбитната работа за мене. Професионално почнав веќе, тоест јас не пораснав реално со традиционална музика, пораснав со различни стилови. Она спомнавме електроника, сакав многу и се она што беше во од бивша Југославија натака практика, значи на некоја по ова музика. И сега во танец, тоест почна во опера хорот како хонорарец, потоа во танец и тоа беше како едно долго време. Меѓутоа, пред да почнам со ова, како јас се осознав традиционалната музика и го трасираше патот по кој што тргнав, мислам, добив профил на она што го правам како пеач, беше најверојатно на посета на Лесновскиот манастир и целиот тој регион во едно село кај што слушнав баби што се собираат на чешма, вдовици од по 90 години и пеат ракија. Ја кога го видов тоа, беше онака, мислам, стежи, свадби што траат по недела. Јас кога го видов тоа беше као руинирање, онака, сосема ме смени, онака, ми беше како шлаканица. Што ќе правам, да. И после на тоа се надоврза синхроницитет, што се вика животен, се натоврза, ете така во хор бевме и една пријателка, Маја, сакам да ја поздравам,
Кажа, вика, има еден оркестар кој што пее традиционална музика. Дали сакаш да одиме да видиме како е? Отидовме, јас се влюби во тоа. Тоа беше оркестарот Пеца Танасовски. Бевме група пејачки и инструменталисти. Тука се создада една размена на архива на материјал кој што циркулираше, од кој што ние учевме и создававме. И така полека си порасна приказната. Туку се нурна во тоа, знаете како во една ладна вода, во еден водопад, одма директно влегуваш во тоа и знаеш дека си ти тоа и тоа го правиш. Кукубава. И потоа ете се случи баклава, па бабазула во Турција и така натаму, да не. И сега двете сте од една страна, нели, и функционирате како индивидуи, индивидуално, меѓутоа функционирате и со бенд. Многу често бендовите, барем од искуството до сега и од луѓе со кои што сум зборувала, е дека е склоп на енергии. Сега едниот сака вака, па другиот сака така, па се смета дека можеби гитарата или виолината или што и да е, можело да звучи поразлично и така натаму. Колку е потешко да се функционира во бенд, или можеби полесно, од тоа да индивидуално излезете некаде и изведете одредена numera или песна? Па, Chalgia Sound System, само да напоменем уште еднаш, Chalgia Sound System и Баклава, значи имате бенд зад себе со кој што функционирате веќе подолго време. Па тоа е, дали се работи за бенд, дали се работи за некаква фирма во која работиш, дали се работи за брак, дали се работи за врска, небитно, или за друштво. Тоа е компанија во која што е најдобро, во која што секој работи за секого помалку. И секој придонесува тој еден да без оглед на тоа дали се работи за пејач или некој од свирачите има некакво соло или импровизира, да биде во најдобар ред. Значи, тоа е систем во кој што секој мора да го даде најдоброто од себе си, за да може да профункционира. И да функционира и да даде добри резултати. Се разбира дека има различни енергии, меѓутоа нам ни е дадено да можеме да комуницираме, да размислуваме, да ги почувствуваме емотивните потреби или проблеми на некој човек, на сите, ниту еден од нас не е постојано еднакво расположен од почеток до крај, така што да се работи за секогаш се работи за толеранција, за гледање на крајната слика, на она што е нашата крајна цел и дека ние сме тука да ја оствариме нашата крајна цел, а не нашите индивидуални желби и потреби. Така. Че мора да има некаква синергија помеѓу сите вас, за да може да се изведе тоа на сцена како што треба. Илена, предпоставувам дека е слично и кај тебе. Се служувам со Добрила дека бендот е вид на брак, една заедница, Да, и јас, да речем, имам искуство со повеќе бендови. Освен Баклава, работев со еден бенд кој што имаше високо и професионално ниво, во смисла во светски размери. Постојано бевме по концерти и турнеи, бендот се вика Бабазула. Можев да видам како функционира и тој бенд. Потоа со Горан Трајковски имавме проект, Кирил Џајковски, Backyard Jazz оркестра, еден друг проект со джезери и така натаму. Тоа се сите во суштина различно чувство имаш таму, исто како да си бил во повеќе врски, во повеќе... Јасно, затоа што веројатно секој бенд си носи своја тие човечки енергија. односи. Да речеме, во Баклава се чувствувам како мајка, онака, затоа што треба да одговорам на се, треба да смислам се што треба да се функционира, да ги организирам многу, да направам се, значи си давам еден мајчински товар, можеби, онака поголем. Сакам кога сум, да речеме, полабава во еден друг бенд кај што може да биде женскиот принцип истакнат. Јас ќе додам и ќе испеам и тоа е се. Меѓутоа многу ретко ми се случува тоа. Така што тука цело време е тоа преиспитување, до каде си, што е твое, што не е, каде треба да ги поставиш границите, до каде нештото треба да биде, до каде треба да кажеш пријатно и така натаму. Ете, тоа се тие работи што ги учиме како секоја врска
Предпоставувам дека е така, како што и роднинска мојата до- емисија функционира и зависи од мал милион број на луѓе. Не сме толку голем број на луѓе, меѓутоа сепак и да сме екипа треба да функционира за да излезе овој производ онака како што треба. Предпоставувам дека е така и со Тоа е еден вид бендовите. воспитување и самовоспитување. Апсолутно. И учење на грешките. Чекај се, сгрешивме, значи претходната емисија, дај ова ќе го направиме денеска да биде подобро, да или да звучи подобро или како и да. И сега повторно ќе кажам, ајде како може да ја дефинираме вашата музика како чалгиска? Постои ли име, постои ли дефиниција на вашата музика? На нашата или на И баклавската? на вашата, на двете е прашањето. Па вака, значи, ако тргнеме од јас можам да зборувам сега за Чалгија Sound System и за Добрила и Доријан Дуо. Добро. Дека, да речеме, основата во Чалгија Sound System е чалгијата. Така. Зошто? Затоа што инструментариумот кој што се користи, кој што ние го музицираме, брз кој музицираме, е чалгиски. Тие се Јасно. класични, специфични чалгиски инструменти, како канон, ут, виолина, тарабука и се разбира специфичниот начин на пеење. Што значи тоа е основата. И ние во Чалгија Sound System сме онака хардкор, баш онака ја почитуваме таа традиција, чалгиската традиција, бирајќи песни кои што се типично чалгиски. Чалгиски. А во Добрила и Доријан Дуо, кој е еден да речеме еден поинаков проект и концепт, таму веќе можеме класично да зборуваме за во моментов еден популарен назив, а тоа е world music, во кој што ти земаш одредена традиционална песна, мотив, музика и така натаму, меѓутоа ставаш нешто кое го земаш пак од современиот начин на музицирање и создаваш една сосема поинаква симбиоза. Она што било и крајниот резултат е нешто поинаку, но кореспондира со секогаш со современото живење. Да, тоа е феноменот што всушност мене лично ме допира и ме трогнува е дека музиката е нешто што тоа што вие го изведувате е нешто што одамна некако го знаеме и го познаваме од наши предци, од наши баби и дедовци и слично. Меѓутоа некако сосема фино и коректно легнува и во ова денешно современо време, кое што е време на хаотично, на поп музики, еве на електронски музики, што сега да не кажеме дека и тие не чинат или не знам како, меѓутоа е сосема различна енергијата. Елена, како може еве конкретно музиката што ја работиш со баклава да се дефинира? Па баклава има многу интересен развој. Мислам како се менуваме како личности, како созреваме и потребите еве. Лично ќе зборам од мој аспект за себе. Потребите што и како ќе продолжиш да создаваш не се исти. Значи не можам да останам кај што сум почнала, што значи дека почетокот беше традиционална музика. Баклава беше една четворка која што правеше минималистички звук. И тоа звучеше како што звучеше мокно и убаво, меѓутоа потоа добив потреба да на тоа се изразнам и со авторски израз, со авторска музика. Меѓутоа таа авторска музика беше накалемена, затоа и вториот албум се вика Калемер на традиционалната. Веќе во третиот албум се добив потреба за истражување на повеќе култури, различни традиции, ставање во една рамка која што носи нова приказна. Ме манка смучо, песните на сефардски, тоест ладино јазик, грчки, турски и така натаму. Четвртиот и веќе албум и петиот се комплетно авторски и тука кокетирам освен со традиционалното кој што веќе ми е во ДНК, секако и со чалгијата, византиската, се што извор, меѓутоа и сите оние правци на музика кои што мене ми инспирирале низ години, затоа што она што го компонирам некогаш звучи традиционално, некогаш звучи
и во различни стилови. И тоа некако му давам една заедница повторно, онака, као да има една структура која што ќе продолжува. Последното издание со Баклава беше за Скопје со љубов, песни посветени на Скопје. Тука некако сакав повторно градов да си го засакам, да го засакаме, пошто тешка е да некако да видиш. И сега понатака, значи повторно се истражувачки момент на традицијата, копање се подлабоко, себе откривање, реоткривање и во дослов во контакт со авторството. Аранжмани, песни, текстови, се што нуди. Пред да слушнаме дел од различни музичари и така натаму. Вашите видеозаписи и спотови, за да знае публиката, нели, за што конкретно зборуваме и да ве слушне. Ме интересира колку во Македонија или надвор од Македонија има публика за овој тип на музика. Па има, затоа што, например, има една сцена World Music, сцена во која што јас сум била зачудена од бројноста на публиката и од нивното посветено слушање на таа музика, нивниот интерес за она што доаѓа од некој друг дел од светот и со какво внимание им пристапуваат на тие артисти и колку ги почитуваат. Еве, например, бевме поканети и настапувавме и со Çalgıya Sound System и со Добрила и Дориан Дуо на Рудолштат фестивалот. Тоа е најголемиот фестивал за World Music и Root Music во светот. Или, ајде да речеме, во Европа е сигурно, затоа што има публика која што за време на фестивалот едно 200.000 души има. Значи тоа е огромен фестивал. Значи тоа е нешто огромно. Значи на првиот удар на кој да било инструмент, првиот удар, првата нота која што ќе ја чујат, луѓето се приближуваат и веднаш остануваат, значи остануваат пред сцената со огромно внимание и слушаат и учествуваат една интеракција прават со артистите. Јас сум сведок дека за 10 секунди се продаде целокупниот тираж на она што го носевме како албуми. Луѓето не можат дури, значи не можевме да им вратиме пари. Се радувам што го слушам тоа. Значи навистина во светот тоа е исклучително мислам дека се цени, и тоа е еден вид, според мене, еден вид на изразување на слободата. Тоа е единствениот начин на кој што можеш да му избегаш на капитализмот. И на робството од капитализмот. И луѓето тоа и со својата облека, со своето однесување и со почитување кон туѓото го покажуваат. Така. Твоето искуство е пак е се да се надоврзаш. Значи, стилот во кој што ние, ако може некако да се карактеризира, е world music и искуствата кои што ги носиме. Јас имав едно слично искуство како неа на почетокот, еден од првите концерти на таков тип на фестивали во странство беше Свинкс фестивалот во Антверпен. Слична импресија имав како неа. И таму пеевме, и на Свинкс сум била. На Рудолштат јас бев со Кирил Джајковски една година, знам? Добро, да. Така што тие фестивали ти се буквално оној фидбек, како што се вика емисијата, каде што ти ќе го видиш мултиплицирано тоа што тебе на некој начин ти тука е задоволството, игра секојдневно. Така. Еве од последните искуства е ланското, значи бевме дел како Баклава, бевме избрани од асоциацијата Мост, која што ни нудеше некоја поддршка да можеме да стигнеме до неколку шоукейси и мюзик фестивали кои како што е World Music, So Alive и така да не набројувам. Меѓутоа таму ќе видиш луѓе кои што се буквално посветени на тоа и го прават тоа искрено. Средба на менаџери, новинари, изведувачи, постојано концерти кои што траат по 45 минути, линија на концерти каде што доаѓаат и секој има можност да ги види, саем и така натаму, каде што можеш да се поврзеш со многу
луѓе кои што исто како слично како тебе ги доживуваат Или размислуваат, или работите, ги доживуваат кои што не ги работите. доживуваат Така. комерцијално и чисто за некаква добивка или не знам што, туку животот си го трасираат преку музиката. Ние живееме за ова ни е начинот што зборевме со Добрила. Јас ако излегувам за да настапам, некако забавата и ова ти е измешано, ма да Јасно, работиш, јасно. некако тоа цело не се ограничува. Како да едно сакам искуство и да речеме прв пат на тој Вомекс фестивалот бев со Баба Зула и се вратив, пошто нели саем со тони цедиња, уште беше цедата. Тони цедиња. Во исто време живе во Турција, издавачот Kalan Music, турската издавачка куќа ми даде да си земам кои цедиња ги сакам. А за мене тоа беше поим на учење, едукација, како ете таа традиција во различни облици ти можеш да ја од архива до современна музика ти можеш да ја произведуваш, да ја конзумираш, тој да. Има вака тони, цедиња кои што секојдневно ги слушав, онака. Се што таа, онака, сфера. Сега ми е малце, можеби од тоа world music, можеби презаситено, во смисла многу ретко нешто може да ме дрмне и ова не е вака нешто не сум слушала. Да, ова е понеобично, ова е интересно. Дека толку веќе сум се презаситила, меѓутоа тоа е тоа, на тоа сум се посветила и исто и Добрила. Ајде сега, режија, време е да слушнеме и нешто од нашите гостинки. Прво да ги слушнеме Çalgia Sound System, да видиме еден нивни видеозапис, па се враќаме назад во студиото, па ќе слушнеме и од Елена и Баклава.
Супер, и те слушнавме како звучат Çalgia Sound System и што е тоа што всушност тие го работат. Имате премногу музика, имате и видеозаписи, меѓутоа некако повеќе е тоа во вид на живи свирки, повеќе е тоа снимено како концерт, во концертно издание и слично. Колку социјалните медиуми, колку воопшто оваа генерација во која што живееме е, како да го кажам, тоа е битна и важна, еве социјалните медиуми се важни за да може да се извади тој производ, за да стигне до поголема маса на луѓе, затоа што порано се знаеше, постоеше радио, постоеше телевизија и толку е. Меѓутоа сега социјалните медиуми се како платформа од каде што се изфрлаат сите овие музички парчиња. Па да, и тоа треба најдобро да се искористи. Бидејќи нели овие генерации, да речеме сега, од не знам, од 15 години нагоре, веќе сите се на социјалните медиуми и тоа е начинот на кој што се шири одредена информација. Еве и информациите околу музиката. Така што треба да размислуваме на тој начин како најдобро да го искористиме тој медиум. Се разбира дека се работи за еден океан од информации за кој што човек може да најде на не знае кај да плива. Сега тука се најважни музичките критичари, новинарите, музичките уредници, кои од целото тоа море на информации ќе го одберат она што треба да се издвои и треба да се пласира на малку поинтензивно. И затоа е важно тоа и мислам дека и на таа платформа, како што рече ти, најмногу и се работи, најмногу и се пласираме. Апсолутно. Да. Предпоставувам, мислам, тоа е реалноста во денешно време, YouTube, социјални медиуми, Инстаграми, чуда и тоа е тоа каде што може народот најмногу да ве види. Па, односно народот сега, кога зборувам за онаа можеби малку помлада популација, ајде, затоа што предпоставувам постарите и повозрастните луѓе уште се верни на телевизијата и на радиото и на весниците, така е. Тоа не е само, извини Елена. Да, па само не мислам, тоа не е единствениот начин на кој што можат луѓето да не видат, но да ја чујат информацијата, да знаат дека нешто се случува. Да, пренесе тоа. Да, инаку е најважно. Тоа е исто како, нели, не можеш да ја доживееш убавината на една симфонија ако ја гледаш на телевизија. Ти можеш да ја доживееш само ако појдеш на концерт. Тоа е исто како и со ова. Тоа е склопна на Добрила, значи она што спомна за новинарите, музичките критичари, општо едукација, да речеме порано телевизијата беше можеби поквалитетна, нудеше програма каде што ти се едуцираш и знаеш што прави Добрила, што прави Елена. Сега многу помалку, но не само телевизија. Нема музички емисии, значи веќе нема музички емисии. Да, а што се однесува до социјалните мрежи, ми се чини дека е оставена на она колку ние сами знаеме да се снајдеме, да се пласираме. Никогаш е тоа фрустрирачки затоа што прави спотови, вложуваш и средства, и креација, и било што онака. Меѓутоа тие спотови не може да имат гледаност како што има некоја глупост на TikTok, на Instagram и ти не може да се тепаш со нив. Милионски гледа. Значи тоа се алгоритмите. Што да прави со тоа? Или ќе се фрустрираш, или ќе си кажеш што е тоа. Значи ќе допре до некој кај што ќе допре. Буквално онака може би ние како постари генерации бевме лимитирани и ја заслужувавме музиката, сами си ја плаќавме, имавме поинаков однос. Меѓутоа сега во морето на информации треба да има луѓе кои што ќе прават одредена програма, кои што ќе пласираат одредена програма каде што ќе нудат она што е квалитет и каде што ќе може да не промовираат нас наместо ние да се тепаме за внимание. Во никој случај не можеме да се тепаме со естрада. Ние сме независна сцена, така наречена. Јас не сакам ни да ги спомнувам оние пак концерти што се случуваат сега, што доаѓаат од страна, што се полнат сали. Се легитимно. И така, се легитимно. Не. Што зборевме, без да навредиме никого. Апсолутно. Поголемо, попромислено, поинтелектуално и после гледаш некое видевце
и онака ти умираат мозочни клетки, онака си викаш, Ова го изгледав јас. Потрошив на ова 5 минути. И тоа станува вредност, онака, за жал. Јасно, за жал. Супер е приоритетот мислам, придобивките од социјалните мрежи и онака можноста да се пласираш на интернет, меѓутоа исто се и се што, се Не, сложува. тоа не станува вредност, тоа станува популарно, а не вредност, а не вредно. Затоа што вредното се Има други филтрира, критериуми за тоа што филтрира значи малку подоцна. Да, меѓутоа останува во денешно време на родителите или на блиската средина да им ја Да се насочи. ја насочи на децата, што порано не беше така. Ние не учевме само од родителите, учевме и во школа, и на Од улица, и улица од учевме, така е. друштво, и од дечковци, и од девојки и така натаму, да. Предлагам да ја слушнеме уште една numera, овој пат од Баклава и Елана, и се враќаме назад во студијата. Твоите очи лено мори, воденски черешни се. Дај ми ги на мене, јас када ги изедам. Мерак лено мори, мерак да ми помини. Sevda moja, sevda da mi izlezi. Tvojto usne leno mori, kostursko kutivče. Daj mi go na mene, јас kada go otvoram. Merak leno mori, merak da mi pomini. Sevda, sevda moja, sevda da mi izlezi. Tvojto lice leno mori, lerinsko siniće. Daj mi go na mene, јас kada go izedam. Merak leno mori, merak da mi pomini. Sevda, sevda moja, sevda da mi izlezi. Твојата снага лено мори, тонка е, висока е. Дај ми ја на мене, јас када ја прегрнам. Мерак лено мори, мерак да ми помини. Sevda, sevda moja, sevda da mi izlezi. Не знам дали ќе ме... Мене ќе ме бива за тако те Земеме. бива. Ќе направиме едно трио сега. Мислам нека едно трио треба да фантастико. направиме. Време е. Трио И вака фидбек. ми доаѓа некако со Трио рацете. фидбек. Хопа, опа. Време е да го вклучиме и нашиот DJ Брик со неговите прашања или неговото прашање. Повели Брик. Ќе биде едно прашање, кратко. Ајде. Вака сега, изворна музика од кој крај на Македонија вака највеќе ви се допаѓа и може и за глобално, не е битно, не мора да е Македонија. Супер. Која е прва? Која прва мора да Се едно, не, вие одбирате. Изворна музика, па мислам дека цела Македонија е идеално место од каде е вруток на волшебна музика. Меѓутоа, мене, според моите
според мојот начин на зборување и онака тросложно акцентирање по секоја цена, ми е западното. Затоа што И јас да. Значи знае. таму најмногу западњак. Не може. Еленке држи исток. Исток, јас сум ориенталист, ништо, исток, јас Исток кросим. држи, молим да. И југ повеќе, онака, во таа другата Македонија. Да. Добро, значи од Западна Македонија, а од светски размери? Па можем да кажам Исто еве, западот или може истокот? Мама Африка Добро. и се разбира Индија, таа е. Мислам таму е лулката на музиката. Да, баш е ориентално. Не знам, јас сум заљубена во Турција, Грција, Албанија, од мезињата до музиката, до паѓање во Севда. Мислам, освен нашава традиционална, нормално, сакам од сите краеви, егејската ми е во крвта, така што таа ја преферирам, онака, мислам, ако може. Една мајка не може да си ги издвои децата, така е, така е. Ама на турски, на грчки песни кршам што треба да се искрши све. Тргајте чашите, луѓе. Тањири чаши сечка. Ако пуштиш, ама нема узо, шо? Ни е ни ракија нема. Ајде, после емисија може, после гледачите емисија може. имаат узо. Има дома узо. Ноќе. Ставете си по една чашка, улабавате Може и се. на маса да се качам. не? Може и да уживате со нас, така е. И веќе сме при крај на емисијата, гледате како ќе речам лета, дека лета. субави жени, субав муабет, брзо завршува емисијата. Последното неопходно прашање, кој е фидбекот од сето ова што го работиме и што за вас е добар фидбек од вашата моментална и професија, и мотивација, и инспирација, и се. Фидбекот од она што го работам е прво дека јас се чувствувам жива. Второ дека сум реализирана до некое ниво во тоа што го работам. И трето дека знам дека и покрај целокупните жртви кои човек мора да ги направи, дека производот на крајот е безпрекорно и дека е безценет, дека она што го правиме со толкава посветеност, љубов и внимание, дека е безпрекорен. И навистина ми е драго дека еден момент, можеби тоа нема сега да биде, тоа ќе представува вредности, некаков и точка на нашиот идентитет. Супер. Ако ќе кажеш фидбек, повеќе сакам да размислувам онака интровертно за она што се случува во мене, тоа секојдневно преиспитување, зошто некои работи ме тригерираат, зошто некои работи ме радуваат, до каде сум со себе. Секогаш фидбекот го гледам во однос на тоа колку можам да испеам, колку ми е значи тоа е некој однос сам со себе. Значи музиката ти е медиум како другарчето со кој што ти си даваш фидбек. Зборуваме за она што е лично и секогаш може да кажеме дека надворешното е виновно или треба да не валоризира, меѓутоа секогаш е она исто во контекст на добрила, колку тоа тебе те исполнува, колку се радуваш, колку си живото, колку го живееш моментот овде или сега, или секогаш кога правам стратегиите не излегуваат така како сега ќе направам ова и само се пумпаш кортизол и не испаѓа тоа што се случува спонтано во меѓувреме, онака убави средби, испеани песни, фидбекот што ќе се каже од луѓето со кои што си пееш, тоа е тоа вистинското, за кој што живееме некако. Супер. И така тоа. Инаку дуална фидбек може да се пензионираме, што е работа. Супер, ви благодарам многу, прекрасни бевте. Се надевам дека и публиката уживаше во нашето друштво, се разбира. Ние повторно се гледаме секоја сабота од 19:15 часот. Уште еднаш ви благодарам, ви посакувам само успеси. Ви посакувам да бидете така прекрасни како што сте и да продолжите да правите музика во која што ние ќе уживаме. Ти благодарам. Благодариме. Поздравче, чао!